Делчево сартисано од волци. Штетниот дивеч и денеска се нагости со 13 кози и јариња, сопственост на сточарот Владимир Георгиевски од Косово Дабје, а три кози и три јариња се водат како изгубени. Нашата установи дека, овие, јарињата и козите се задавени од волк и ќе се потрудиме да лешевите ги склониме нешкодливо, бидејќи може да настане некоја зараза. Ова не е единствена блиска средба со волците во Делчево. Пограничните села се посебно на удар и селата кај што немаше, овај, лов и тамо дивечот слободно се движи без никакви ограничувања. Неодамна волкот пристигнал и кај сточарот Тодор Стоименовски, кој живее на 1 километар од центарот на Делчево. На мене ми овца една имах околу 80 кила, ту некаде беше, и две јагниња по 20 кила, не ми ги изеде. Апел ја одма рекох, викам, нека организира хајка нешто, да се преземе некои мерки, да се истепаат тие, ќе направат штети, тоа е штети. Проблемот со штетниот дивеч кулминира деновиве. Само вчера 45 овци настрада од волци во Делчевско Чипала. Како една од причините за наездата од волци во Делчевско е фактот што ловиштето Острец е без концесионер, па делчевските ловџии немаат право да организираат хајка на штетен дивеч.